Почитувани, фабриката за криминална легализација конечно разбра дека е фатена во криминал и се повеќе тоне во живата кал на лагите. Велат една слика, 1000 зборови. Тука зад мене се 4 фотографии за кои што злосторничкото здружување нема одговор. Во 2018 година е изграден нов објект, дивоградба, а општина Босилово на брза лента го легализира врз основа на лажни изјави и издадени документи за тврдења дека објектот постоел во 2010 година, со што е направен очигледен криминал. Постои заедничка нишка за сите инволвирани и подпишани, а тоа е членство и функции во СДСМ, како и блискост до Зоран Заев. Тоа, почитувани, е злосторничко здружување за криминална легализација. Почитувани, џабе се деманти ако содржат лаги. Почитувани, градоначалникот на општина Босилово Зоран Зимбаков вчера даде насока за можно проширување на злосторничкото здружување. Тој вели, цитирам, како градоначалник и општинска администрација поминале низ неколку контроли од Државниот управен инспекторат, Државен градежен инспекторат, Јавно обвинителство, МВР и низа други институции, и вели, немаше ниту една забелешка. Па, почитувани, невозможно е да нема забелешка ако била прикажана вистината. Фотографиите зад мене доволно говорат. Вистината е во деталите. Зимбаков, како гласноговорник на оваа фабрика за криминална легализација, и писмено и устно го демантираше решението за легализација, што лично тој го подпишал, а децидно стои дека било поднесено барање под архивски број од 16.4.2016 година од барателот Атанас Јанушев и Драган Ѓоргиев, двајцата сосопственици на имотот. Свесен за неговата улога во злосторничкото здружување, Зимбаков вчера топката е префрли токму на екс-пратеникот Драган Ѓоргиев, близок на Зоран Заев, екс-пратеник, колега на Заев од ист пратенички состав, горд собственик сега на лиценца и нова легализирана фабрика за марихуана. Зимбаков, градоначалникот, се повикува на негова полна морална, материјална и кривична одговорност, под која што била дадена изјава дека објектот бил изграден во 2010 година. А објектот, почитувани, на фотографијата од 2018 година, само да ви посочам, тоа е оваа парцела, воопшто објект нема. Дали Зимбаков, со тоа јасно ја посочува вината кај Ѓоргиев и дека кај него треба да се бара одговорност за лажна изјава. Само за увид, ова е изјава со податоци за недвижности од Драган Ѓоргиев, каде што вели дека година на градба на објектот е 2010 година, вели тврд материјал со негов подпис. Ке подсетам, објект во 2018 година во февруари не постои. Злосторничкото здружување, како и неговиот гласен експонент Зимбаков, мора да ги објаснат овие фотографии зад мене. Во спротивно, потврдуваат дека фабриката за криминални легализации го следи теркот на Зоран Заев, воспоставен од градбата на трговскиот центар Глобал во Струмица, како и на хотелскиот комплекс Цареви кули над Струмица на површина речиси колку половина град Струмица. Фабриката за криминална легализација е составена од градоначалник, председател на совет, геодет, сите од СДСМ, со цел екс-пратеник на СДСМ да му се легализира фабрика, со нова цел, за неполна година потоа, Зоран Заев на својот колега екс-пратеник да му даде лиценца за наркобизнис. Почитувани, ова е скандал кој што мора да биде предмет на истрага, а јавното обвинителство за организиран криминал мора да одговори прво, дали постои злосторничко здружување кое има меѓусебни врски, а е составено со една цел – изигрување на најмалку 2 закона и е нанесена огромна штета на државниот буџет. Второ, дали мотивот за ова злосторничко здружување било однапред ветена лиценца за работа во вносен наркобизнис, со што се нарушува
конкурентноста на пазарот? И трето најважно, дали идејниот творец за двете претходни прашања, формирање на злосторничко здружување како и однапред ветена лиценца за наркобизнис, е лично Зоран Заев. Почитувани, изреката вели дека секоја држава има мафија, во Македонија мафијата има држава. И изборот е или мафија, или Македонија. Ви благодарам.